еден од главните негативни аспекти на блокчейн технологијата е тоа што оваа технологија бара од централизираните ентитети, традиционални финансии и така натаму, да имаат цели тимови на блокчейн експерти кои што ќе го прилагодат традиционалниот софтвер кој што користат овие ентитети кон така речено овој блокчейн софтвер кој што моментално постои. Додека кога ова ќе биде упростено на начин кој што тоа се обидува да го направи Optimism, ние ќе видиме многу поголема адаптација. Зошто? Луѓето сакаат да биде упростено колку што може повеќе, они буквално само да одберат опции што им е потребно и да добијат тоа што сакаат. Тоа се обидува да го направи Optimism. И ја верувам дека ова е на некој начин тоа што ние постојано го зборуваме. Се наоѓаме во ситуација во која што луѓето ќе користат блокчейн без да знаат дека користат блокчейн. Слична ситуација е ова, односно Optimism вас ви прави софтвер кој што вие, дали е тоа Layer 2 на Optimism или е оперативен систем на компјутер, вас не ви менува ништо. За вас тоа е апликација на компјутерот, ја отварате, одбирате одредени карактеристики и вие го добивате тоа што ви е потребно. Layer 2 на Optimism кој што може да прави така речено трансакции. Значи, па ти кажам, тоа е, би рекол, најголемиот чекор напред за масовна адаптација. Милиарди луѓе користат софтвер кој што не знаат дека воопште е блокчейн.